Хронично болните пациенти се загрижени од одлуката на владата на работа да се вратат сите освен оние на кои здравствената состојба им се влошила. Се жалат дека рокот да обезбедат потврда од специјалист им е краток, бидејќи тешко се доаѓа до специјалистички термини. Испратија петиција до владата во која бараат овие потврди да се регулираат преку матичен лекар, бидејќи тие имаат комплетната историја на болест за сите хронично болни. Бараме да ги разгледате пак сите моменти да не излезете во пресрет, со тоа што ги ни се продолжи физичкото отсутство од работа на хронично болните лица со потврдите од матичен лекар, се додека трае пандемијата со коронавирусот, притоа тргнувајќи од почитување на основното право пропишано и во Уставот, правото на живот. Според владината одлука, хронично болните пациенти кои немаат компликации требаше на своите работни места да се вратат денеска. Сепак, поради проблемот со добивање потврда, рокот беше одложен за уште 9 дена. И покрај ова, хронично болните се жалат дека голем дел од нив денеска биле повикани на работа. На некој од нив им било кажано дека ако специјалист не ги ослободи до пролонгираниот рок на 23 септември, овие 9 дена ќе им бидат или одземени од годишните одмори, или ќе добијат откази поради непојавување на работа. Од Министерството за здравство негираат дека термини нема, но оставаат простор рокот за потврди повторно да се пролонгира. Преку Националниот систем за електронски евиденции во здравството, Мој термин, се обезбедени дополнителни термини за оние специјалности за кои Министерството сметаше дека ќе бидат најпобарувани, и тоа пулмологија, кардиологија и интерна медицина, но термини има и за сите останати специјалности. Доколку до 23 септември овие пациенти не стигнат да ги обезбедат потврдите, ќе се остави простор за пролонгирање. Сепак, иако го поставивме прашањето дали оние хронично болни кои ќе бидат ослободени од работа и понатаму ќе земаат цела плата или отсутството ќе им се смета како боледување, одговор од Министерството за здравство не добивме.